Почитувани представници на медиумите, добре дојдовте. Социјалдемократскиот сојуз продолжува со политичката хајка и притисоците врз кандидатите за градоначалници, што е израз на нивниот страв и нервоза од престојниот изборен пораз. Она што Социјалдемократскиот сојуз го прави не е само киднапирање на институциите, не е само диктатура и режим, во Македонија завладува хунта. Во истиот момент, кога министерот за внатрешни работи, господин Спасовски, дава изјава дека полицијата нема да се вклучува и интервенира во изборите, имаме поднесување на монтирана и целосно бесмислена кривична пријава против градоначалник на ВМРО ДПМН, а финансиската полиција има упат во уште една општина раководена од градоначалник на ВМРО ДПМН. Денеска беше поднесена кривична пријава против градоначалникот на Крива Паланка, господинот Арсенчо Алексовски, од една проста причина, затоа што обезбедил бесплатен превоз за учениците. Негова била вината зошто децата се превезувале бесплатно. Исто така, денес, финансиската полиција, раководена од политичките структури на Социјалдемократскиот сојуз, упадна во исто време во општината Вевчани и во семејната фирма на градоначалникот на општина Вевчани, господинот Светомир Угриновски. И ова не беа единствените случаи на политичка конструкција врз градоначалници на ВМРО ДПМН. Претходно бесмислена кривична пријава беше поднесена против градоначалникот на Прилеп, господинот Маријан Ристовски, зашто не е осигурал општината од наградувањето на шарената револуција, додека тие што ја наградува и оштетува се на слобода. Градоначалникот на општина Велес, господин Славчо Чадиев, доби кривична пријава затоа што ставил точка на дневен ред на седница на Советот на општината пред точно 5 години. Градоначалникот на општина Кавадарци, господинот Панов, доби кривична пријава заснована на исказ на поединец кој што два пати го променил истиот, без никаков конкретен материјален доказ. А на удар се најде и кандидатот за градоначалник на истата општина, господинот Митко Јанчев, кој без било каква причина беше застанат и малтретиран од страна на представници на МВР. А досега никој, за жал, не е санкциониран поради тој настан. Социјалдемократскиот сојуз преку инструираните институции поднесе кривична пријава и против градоначалникот на Штип, господин Тилчо Захариев, поради тоа што направил пристапен пат до фабрика која е странска инвестиција и која што вработува стотици штипјани. Политички монтирана пријава доби градоначалникот на Неготино, господинот Ванчо Апостолов. Сето ова се случува во рок од само еден месец, што е јасен показател дека на овие избори Социјалдемократскиот сојуз има недостаток на проекти, идеи и предлози и дека нивна главна понуда ќе бидат политичките хајки, притисоци против кандидатите за градоначалници предложени од страна на ВМРО ДПМН. Тие нема да сакаат да говорат за она што им е важно на граѓаните, за решенија, програми, патишта, паркови, проекти. Нивниот фокус ќе биде политичка хајка против ВМРО ДПМН. Пријавите се јасен израз на нервозата во Социјалдемократскиот сојуз и страф од престојниот пораз на локалните избори. Нема да не уплашат и нема да им помине. Секој ден луѓето се помотивирани и поспремни да се спротивстават на ваквата хајка. Народот е веќе одлучен, а Социјалдемократскиот сојуз треба да се соочи со сопствената неспособност, со слабата поддршка од народот и поразот кој им престои на следните локални избори. Колку повеќе прават притисоци, толку повеќе ќе губат поддршката од народот. Сите релевантни меѓународни дипломатски представништва во земјата ќе бидат известени за злоупотребите кои ги прави актуелната власт предводена од Социјалдемократскиот сојуз. И на крај ќе биде посочена дека многу брзо ќе дојде времето кога ќе одговараат против сите овие неправди и злодела кои што се случуваат во изминатите неколку дена. Правдата ќе ги стигне за сите и правдата е над сите. Ви благодарам.